И поздрав на сите, добро дојдовте назад на каналот на Благодуша, како што реков, како што ветив, одиме со турбо, со нови видеа. Се не знам дали ова одма еден ден пред што го реков тоа или е преку еден ден, не знам дали ова го гледате што сме денеска. Браво. Не знам дали ова го гледате во недела или во понеделник, сепак битно го гледате. Битно како и даде сме редовни со видео, ова е второ видео, откако реков дека сме редовни, одиме јако. Нема многу да должам, денес снимаме реакција на една македонска песна или на една македонска дистрака. Се работи за јутуберот Никикс од Охрид. Кој го знае? Никој не го знае. О, реши! Шал на страна, шал на страна. Иако тој рече дека од моите песни му се свиѓала само каде да те најдам претходно другите не му се свиѓале, добро, тоа беше да пред да појдам Охрид, кога појдам Охрид беше. Леле, шубави ти се песните. Реши, реши, реши. Не, реално да правим мувет, само јако песната им беше доста лоша со Никикс. Кога го кажав тоа во живо, значи им беше доста лоша. Се надам дека ме послушал за некои работи кои му ги реков. Иначе кога што гледам песната е за некоја кромит фаца, за некој јутубер што не знам како се вика, Никикс беше во некоја драма што не е испратив баш. Хајде да слушнеме песната, ако не, да не должиме многу и да видиме зашто се работи. Иначе песната како што можам да видам тука се вика Фала пријатно. Изгледа за таа фора се караат, затоа така се вика песната. Да не заборавам вие, не заборавате да ме заследите на Инстаграм Стефан Дагал со сите сомали, замислете моментално ми фалат уште 40 фоловерси до 2000. Одиме многу турбо, одиме многу јако, ви благодарам за големата поддршка на Инстаграм, така да не заборавате да се сабскрајбнете тука на каналот, луѓе. Лајк на ова видео пред се. И да, реално ќе кажам, ќе прокоментирам и на спот и на песна, немој да биде после ова, ти само хејтеш, ти само вака, ти само така, твоите песни нешто што. Ма, бете се, кај сакате и што сакате правите, ја ќе кажам тоа што мислам, значи. Значи никак си ти брат, ако гледаш видео, срам да ти ти кажам, само срам да ти е. Значи како што можеме да видиме за почеток, Big Boss Production. Не знам што е ова Big Boss Production. Како што можеме да видиме спотов почетно е снимано во соба. Гледам добар сетап, ако не се лажам, овој сетап го гледав на некоја слика на Инстаграм, само не знам дали е сетапот на Никикс или на Ставре, не сум сигурен, макар што добар сетап стварно. И што можеме да забележиме за почеток, тоа дека ќе биде нешто нападно брутално. Бидеш ми крадеш фори. Дај ти е фори. Како не гледаш дека те јадам, како не гледаш дека те килам, као нешто твој фори крадам, сега тебе те балам, сакаш ли се? Малку ми е тивк. Дали ќе погодите на шо подсеќа ова? Буквално ова е Јанко стил, да, дистраката што е за Никс Азиз од Јанко е влезот е исти, барем за сега. Спот во соба, бит многу сличен, нападно, флоуто многу слично како на таа песна, буквално ова е Јанко стил и нема да речем дека го ископирал баш добро да ја направил што ете Тор Никик се втор што направил нешто слично на дистраката на Јанко, така да ме бендисува, за сега како за влез ме бендисува. Тебе да те оцелам, као мирно маче, тебе те галам, седи на под, да не те сказам, затоа што после ке жалам, кроми глава, многу ми суди, не знае ни сам, колку сме луди, фала пријатно, сега ти пресудив до животно јас, ти осудив ја изгуби, мојата доверба, поради... Ај ќе почнам да коментирам со ред спотот како спотот, не се сомнам во Никикс, Никикс, иначе буквално еден од јутуберите кои со стварно послаба опрема може да направи многу добри работи за едит, за видеа и за слики, го бива за такви работи многу, буквално стварно за тоа секоја му чест е еден од тие јутубери што ми се допаѓаат што се однесува до едит. Како што реков на почетокот е исто како на многу е слично на песната на од Јанко на дистракот на Никса Зизу. Многу, многу буквално слично и не е тоа нешто негативна страна, баш тоа е позитивно. До сега, барем до сега тоа што го видов спрема од само јако што беше со Никис кој беше реално да правиме мувет, беше многу лоша каде што нема е текст како што треба, не беа во флоу како што треба, е многу подобра песнава. Нема да речам дека е кизне колку добро, но спрема таа песна е многу подобра песнава. Замислата му е добра да го исхейта, да каже такви навреди, такви зборови за него, буквално замислата му е многу добра на Никикс, само што му фалат во текстот уште некои досредување, некои зборчиња да како да изгледа текстот добар, треба се метнат уште некои зборчиња во текстот, малку му е сиромашен и послабе со рими малку. Неколку прегледа, ајде таја кромит фаца, сега ти с мене ја, доста ти беше од овој дис, ај, пиш. А, значи, добро, запиш. Значи толку, доста ти беше од овој дис, ај пис, добро, на некои моменти има добра рима. За микс и мастер нема да коментирам поради тоа што знам со каква опрема работат и стварно е добро направено. Значи и да не направиле микс и мастер звучи добро со стварно ефтино опрема работи. Кога што кажа Феди тврд добра замисла, добро, сега малку идејата е зел од Јанко, што сепак ме бендисува ете да направи такво нешто, баш ме бендисува тоа, браво Никикс за тоа. Значи напредува ме бендисува тоа што спрема претходните
не знам колку има, знам само јако, ја знам и една, мислам дека имаше претходно која беше уште полоша од само јако. Напредува буквално, е многу подобар во флоуто тука, некаде во ритмот не е усовршен, нема да кажам дека има и сега, има и во оваа песна има некои испади, но спрема претходната песна, спрема само јако е многу напреднат и е многу подобар. Фалат некои рими во текстот, му фали делчиња, му фалат повеќе спорчиња во текстот да биде добро усовршен, да да не биде така сиромашен, да нема, да ги нема тие празни моменти. Мислам дека има стварно добар потенцијал во Nick X да поработам барем малку од малку со него, да поработи со мене малку од малку. Мислам дека Nick X за песни може да биде звер буквално, има голем потенцијал, само треба да послуша, да слуша малку повеќе што му кажувам и да поработам малку повеќе со него. Мислам дека би било звер од него, пошто има стварно добар потенцијал реално. Ајде сега сите како блага душа, ти си нешто профи, не ти се палиш, ги хејташ другите, ти си нешто профи, ти лагаш така. Што знаеш ти куно ми разбереш? Ајде напушете ми се сите, сега напушете ми се сите, сега шо? Ми е гајле, ми е гајле. Иначе да брзам да го снимам побрзо видео, пошто пијам тука тајд од хот и чај и уште не сум доздравен, како ме слушате во гласот, нели? Не знам што друго да кажам, буквално тоа би било тоа за оваа реакција. Одиме сега со подруг контент со малку и посмешни видеа, како што кажам, ќе правиме доста често реакции на песни и на видеа и на вакви работи. Одете линк во дескрипција ќе имате од песната на Nick X. Да ја слушнете целата песна кај него, ставете лайк и subscribe, поддршка кај него, кај мојот брат Nick X. Поддржете го за следната песна да биде уште подобра. Реално и кратка е малку песната, може да ја направи уште подолга, но сепак добра. Не можеме да речеме дека е нешто многу лошо спрема претходната, е врв. Значи ако гледаме спрема претходната, претходната е овде, ова е овде буквално. А Nick X му треба уште малку работа, како што кажам, со мене, за да дојде до овде. Не знам дали да оценувам, ако би требало да оценувам, би дал некоја силна 6-ка, некај 7-ка, еве 6, еве 7.20, нека биде 7.20.